го прифатки Антонио Челенджо, 24 сати да се и во касарната со други ютубери. Хештег да или не? 150 лайкуйте се. Дали ти на митапо? Утро от 12. Моментално да се сретнем со IB, Lord, Иво, не знам кај бе другите. Да, IB му пишев пре КК, или нарече ОК, и по еден сат ми зајќе ОК. IB, what the fuck, брат? Идеме сега се сретнеме со сите и после ќе одиме на митапот. Митапот е за пола сат. Одиме после кај сатот и а ќе се видиме со нив кој ќе се сретнам за 5 минути 10. Тука е празно. Мислам дека ме лажат. Или го сгрешив влезот, или тие не си излезени. Окей, мислам дека не го сгрешив влезот. Би требало да излезот? Ноп, не. Добор. Ми велат преизлез, а сам велат да се качам горе. What the fuck? What the fuck? Да имаш уште еден спрат на него, ќе се качеше, брат. Здраво! То влегувај. Вие планирате слегвате? Ајби. Кој ќе снимам влог, некој нов, ако имам влогу, морам да го зум фейснам. Пенти туку една. Lord of Files. Не сме. Енеги! О мај гуд, ле! Шопајте! О, не се песе, мало! Шопајте ме! Ле! Ева! Ле! Еее! Не сте нормални, мало! What? Шо преш? Ти шо преш? Ти си мрт. Добро, брат, ќе видиш шо ќе ти. Ќе бегаш? Ќе бегаш? Зашто плачиш? Јас била солза ми, братеќи. Come back! Jack! Ајби, жив си бе! Жив си, брат! Ајби. Дали си жив? Не, брат, ме тепа. Тино, дали си жив? Ме тепа тебе, немај да ме тепа. Порака. Дали. Дали. Форум. Не. Да, да, ти треба да диме. Има, бе. Та фака је дуин. Застан. Не, бе, чекай, ало. Лажа, бе, лажа. Бавно оди. Оти никој нема. Ова машина крепи. Луѓе долу, брат. Ова ќе ми јако. И се ќе заклучиш. Прешорија под страф ми беше, ама се за видео ќе направам. Завележи се. Подкрени го горе. Јако... На лифт.
Тука я не... Нямам телефон, но я снимаю. А шо ако ходи горе? Брат. Они шо правим, брат? Не знаю, брат. Вау. Брат. Не скамно. Брат. Ова е јако. Ова е јако. Ова е премногу јако. Види сели. Ете, хелло. Ова е јако. Ова е јако. Ова е јако. Ова е јако. Ja. Ja. Толку, бай бай лифт. Да, лифт. Што се дешава? Уклучи фалата. Стап, сега тоа зашто не ќе се заправам. Не сме само бе. Седни, чести. Ова е следниот ден во 6.40 са бајлят и во се утра да се бегам дома. И не снимам вчера од не може. А се на уни се спија, а сакам да доснем видео. Сакам најмногу се заблагодарам многу на сите што дојдовте. Невероватни, не очекувавме дека толку ќе видите. Ајби беше шокиран, јас бев шокиран, пошто само тројца го најавивме митапот и мислам тројца го организиравме и дојдовте 100 души. Нормални ли сте ви? Сакам многу да ви се заповедам, што дефте многу ве сакам на сите. Се гледаме наскоро во следен митап кој ќе види. Се надавам што поскоро ќе види. Се гледаме во наредно видео или во живо наредно митап. Се надавам и peace.